Локални избори може да се одржат есенва или дури напролет до година, смета Зоран Заев, кој додава дека партиите треба да ги усогласат измените на изборниот законник и тие да минат низ соодветни комисии. Заев вели и дека е во контакт со кабинетот на председателот на државата за усогласување на текстот на гаранциите за унитарноста на државата кои се бараат од него. Државната изборна комисија ги повикува граѓаните на увид во податоците во избирачкиот список. Комисијата законски е должна на секои 6 месеци јавно да ги повикува граѓаните на увид во своите податоци во избирачкиот список и доколку е потребно тие да побараат измена. Трет циклус саеми за вработување ќе се одржат од 18 месецов до 15 следниот месец во 6 града во државава. До сега ваквите саеми резултирале со најмалку 2500 вработувања, што делумно делува на намалувањето на невработеноста на младите. Грчкиот премиер Алексис Ципрас во Пекинг ќе разговара со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутераш за ситуацијата во Македонија и грчко-турските односи, јавуваат грчките медиуми. Ципрас на самитот за меѓународна соработка еден појас еден пат ќе потпише меморандум за поттикнување на кинеските инвестиции во Грција. Терористичката група Исламска држава се соочува со сериозен недостиг на пари заради ниските цени на нафтата, воениот притисок и санкциите, па борците ги напуштаат Ирак и Сирија, соопшти Комитетот за санкции пред Советот за безбедност на Обединетите нации. Според податоците, Ал-Каида продолжува со терористички активности низ светот и во некоја мера таа е и посилна од Исламска држава. Руското министерство за одбрана потврди дека американски разузнавачки авион P-8 Посейдон бил пресретнат од руски ловец Су-30 на 9 мај над Црното море. Контролата на воздушниот простор го откриле авионот над неутралните води како се наближува до државната граница на Русија, па откако рускиот ловец пресретнувач извршил маневар, американскиот авион се оддалечил од границата.